Продуцентот на Црвениот поет ја понудил серијата во македонската радиотелевизија колку да ја понуди. Извори од јавниот сервис за Алфа откриваат дека целата работа е сомнителна. Сектор филм се однесувал како да сака да биде одбиен. Побарал огромна сума пари за емитување, аплицирал на крајот на годината кога буџетот веќе е при крај, а откако првично серијата не била прифатена, никогаш повторно не побарале соработка. Со оглед на фактот што понудата од страна на сектор филм не беше за бесплатно емитување, туку сепак стануваше збор за сума која што не се совпаѓаше со преостанатиот буџет за 2018 година, договорот за отстапување на ТВ права помеѓу МРТ и сектор филм не се реализираше во 2018 година. Со тоа што сектор филм ја понудил серијата на МРТ, се го испочитувал договорот со агенцијата за филм. Ги оправдал 23 милиони денари, иако серијата снимена пред 6 години, се уште не го има видено светлото на денот. Никогаш повторно не аплицирал на повик за емитување. Македонската радиотелевизија секоја година распишува јавен повик за набавка на програм од независни продуценти, но сектор филм на ниту еден од нив не го понуди проектот. Инаку, главниот лик во Црвениот поет е посветен на Коста Солев Рацин, кој е прикажан како партизан, а има и сцени од неговото заробување од бугарски војници и измачувањето во логорот Корница. Впечатокот што го има во јавноста и пред се филмската фела е дека серијата се држи во фиока поради договорот со Бугарија, зошто содржината има потенцијал контраверзно да биде сватена од властите во Софија. По примерот на филмот Трето полувреме, кој предизвика бурни реакции кај невисоките ешалони на бугарскиот државен врв, на кој очигледно им пречи кога македонците се потсетуваат на своето минато.